Vive torna a provvedere una nuova manifestazione. Gospodina Tribun Kostovski, condominata da godina pred 11. oktobri, vedi deka turnirio što go organiziraše Rka Pelister so zlato divitrovski na čelo, u Indina će biti tradicionalen i deka sekova će zadrživamo presret na golemi od praznik 11. oktobri, тој го исполни летувањето и годинава овој турнир се одржува под покровителство на Трифун Костовски и Обштината Битола, а во организација на Битол Свет. Мене, како директор и како новинар на Битол Свет, за Мате Шутовски не разува големи спомени. 1971 година, значи, пред 47 години, јас првиот напис кој што го објавив во моја новинарска кариера беше Мате патувало соло. Тогаш Мате Шутовски делегираше на навивачите на игопластика во соло. Значи, пред 47 години, првиот текст го напишав за Мате Шутовски. Шутовски беше еден од основачите на Радио 2М, полосна се и сега Радио 597, и ние долги години заедно соработувавме како маркетинг менеджер. Оно што сакам ова прилика да го кажам, Мате Шутовски е легенда не само на Битол, не само на Македонија, туку на сите простори во екс-Југославија, а и во Европа. Неговото диригирање треба да го сонавивачите треба да го учат сите, посебно сегашните навивачки групи, бидејќи тој беше овој кој што знаеше да ги води навивачите во спортско и културно навивање. Во овој момент такво навивање нас не достасува и нема, но Мате Шутовски остави необистини траги кој што вечно треба некој да играчи да ги следа. Во оваа прилика сакам да кажам дека Мате Шутовски ја задолжи Битола многу и Битола со овој турнир, кој што верувам дека од идната година ќе биде уште помасовен и уште поквалитетен и дека ние ќе бидите традиционални учесници, ќе ги задолжиме на она се што Мате Шутовски го должи не само во ракомето, туку и во спорто, и во фудбало, и во спорто воопшто. Ви благодарам што се качеме тука, а сега ви посакувам пријатна забава.